Jedna vработена од медицинскиот персонал во домот за стари лица Сью Райдер во Битола е позитивна на COVID-19, покажало тестирањето кај неа направено минатата недела. Таа била во домашна самоизолација со решение на Центарот за јавно здравје од 4 април, а првиот тест по двонеделниот карантин покажал дека е позитивна иако немала никакви симптоми, потврди за Телма директорката на оваа установа Јулијана Котевска. Инаку заболената негователка била во контакт со 85 годишниот штитеник кој беше првиот позитивен на коронавирус во домот, пошто 8 вработени од медицинскиот персонал беа испратени во изолација. Сега, покрај заразената негователка во изолација остануваат уште 3 вработеника и кои треба да се повтори тестирањето. Исто така, во домот за стари лица во Битола беа земени брисови на 20 корисници кои престојуваат во собите на истиот спрат со заболениот, но сите беа негативни на COVID-19. Пациентот беше примен во домот на 18 март, но по неколку дена покажал симптоми на вирусот, а откако се потврди дека е заразен, тој на почетокот на април беше хоспитализиран на инфективното одделение во Битолската болница и сега е во релативно добра здравствена состојба.